Втора битка на Беласица. Вака активистите од Здрава Кутлина и местното население од подбеласичките села го нарекуваат револтот кој се создаде по одлуката на Шумско стопанство Беласица да пробие пат за сеча. Вчера не дозволиле механизацијата да работи на патот, оти се плашат дека истиот ќе донесе само проблеми, свлечишта, ерозија и поплави. Сакаме да изразиме револта дека од локалната власт, од централната власт нема никој во Саро Коњарево за да се реши овој проблем, кој што претставува закана за жителите, односно првите жители кои сме под Беласица, поради интензивна ерозија, бидејќи со механизација човекот може секаде да стаса, но овде теренот не е за изградба на и правење, односно отварање на шумски патишта. Природата овде е убава, бидејќи во Бугарија и Грција Беласица е заштитена, национален парк, во Македонија е само за профит, за стопанство. И напоменеме, това еднаш за секогаш да го разберат и да не се повтара, да си повлечат багеро, да се повлечат и они и това да не им иде на памет веќе. Оти селјани това не го дозволуват, ето гледат, сами гледат, и ние не го дозволуваме, закон не го дозволува, нашата околина, нашата општина, нашите организации, това треба да заврши еднаш за секогаш и да не се повтара веќе. Ние сме под Беласица, кад се урне нас, ќе не пониште. Јас не се жалам оти ќе се поништам. Имам внуци, имам фамилија назад што ќе пострадат они. Не се у право Беласица што га рушат. Кој е тој директор? Јас сам да стане да дое тука да опитаме дали он ќе дае у неговата кашта да се копа. Ка копа, на мене каштата се напука цела. Од Здрава Кутлина велат дека законските одредби се децидни. Без локалното население нема ниту одлуки. Ќе стојат рамо до рамо со жителите од Старо Коњарево и ќе ги бранат интересите со цел да не се уништува природата, но и да се зачува безбедноста. Да прават тука било што, мора да знаат дека народот мора да се праша. Тоа и во самиот закон за шумство го има, значи има член каде што локалната самоуправа се прашува за тие 10-годишни планови што државата ги има во предвид да ги експлоатира шумите. Овие луѓе не знаат што ќе биде овде, но знаат дека нема да им дозволат да им се загрозуваат животот. Ние сме овде да ги поддржиме. Елаборатите кои биле изготвени од надлежните служби покажуваат дека безбедноста на местното население нема да биде доведено во опасност, но нема да се создаде ниту пак дисбаланс во биодиверзитетот. Директорот на Шумското стопанство Беласица вели дека Шумскиот инспекторат веќе излегол на терен. Се направиле проценките и според претходно утврдениот план било донесено решение да се отвори шумскиот пат по кој што ќе се врши сечата од Беласица. Селаните остануваат на ставот дека овој пат не смее да биде пробиен, бидејќи биле загрозени безбедноста на нивните домови.